Матурантите можеа да се запознаат со можностите за студирање на еден од петте факултети на Универзитетот на Југоисточна Европа. Условите се многу подобри и за студирање и програмата на студирање е посовремена. Имаме многу добар квадар на професори. Добри, значи, професорите ни се многу блиски до нас, не помогнат во секој аспект. Овде е многу убаво, имаат многу услуги, имаат спортови, све, имаат за науки, за све. И пријателите ми се овде, значи да студираме заедно и мислиме да продолжиме за понатаму, значи за погоре. На отворениот ден на оваа образовна институција беше речено дека таа е лидер во регионот со современите студиски програми, за што зборува и последното рангирање на универзитетите. Ова е доста значајно за идните студенти, за тие што ќе се дипломираат, со нашата понуда, со тоа што е поразлично од другите универзитети кои нудат исто така студиски програми. На трите циклуса примаме 1000 до 1300 студенти, значи тоа е бројката која соодејствува со можностите кои ние ги нудиме според тие европски стандарди на студирање и затоа секогаш внимаваме на таков цензус да се исполни и тоа се исполнува. Да ви кажам, оваа година, значи, со проширените капацитети во Скопје имаме некаде зголемување за 20 на сто од студентите кои студираат на одредени студиски програми. Посебноста на овој универзитет е во неговиот начин на формирање и во соработката со врвни меѓународни научни институции, смета ректорот Замир Дика. Од делот на дизајнирање на програмите, каде што модулите за стекнување на знаење, компетенции, се секогаш во сооднос со професијата и со вработливоста на нашите студенти, па до реализирањето, интерактивноста, условите во училницата. Исто така се обидуваме да им се наметнеме на студентите со нивниот животен стил, знаејќи дека тие ги користат информатичните технологии и готово сите наши предавања исто така може и во тој медиум да се следат. Во трите циклуси на студии на универзитетот може да се запишат од 1000 до 1300 студенти на двата кампуси во Тетово и Скопје.